Здраво сите, добродојдовте во ова видео. Денеска ова видео го направив чисто информативно, кој да ве информирам што ќе се случува со мојот канал. Значи, пред се, сакам да ви се заблагодарам за 29 субскрајбери. Тоа се премногу за мене, 29 луѓе. Може би за некого тоа е многу малку, но за мене е премногу. 29 луѓе, тоа е премногу за мене, јас сум само што почнав да се снимам. Значи, планирав на секои 30 субскрајбери да правам па некој челендж, да биде така малку потежок, дали со моите другари или сама, не знам. Ако ви се допаѓа тоа, напишете ми во коментар. Ако не сакате, не мора, значи напишете ми во коментар дека не сакате, за да знам. Ако повеќето се дека сакаат, ќе правам, ако не, не. Па ќе видиме. Се уште ви немам кажано нешто за мене, но пред тоа заборавив да ви кажам, нема сега толку редовно, често да снимам видеа, затоа што сум во училиште и имам, сега почнавме да учиме, имам многу за учење. Но сепак, пак ќе снимам видеа, две видеа неделно, така нешто. Е сега, јас одам на кошарка, веќе ми е втора година и баш утре имам натпревар. Многу сакам да одам на кошарка, ми оди. Моето хоби е да свирам на гитара, сега почнав. Значи, еве ми ја гитарата. Еве. Сега од септември ќе почнам да свирам гитара, лани одев само на музичко и пеев. Не знам нешто многу, онака како скалата. Тоа знам и некои акорди или нешто така. Одам исто така на англиски курс. Англискиот го сакам. Омилен предмет ми е германскиот, значи многу сакам германски. Сега почнав прв пат да учам германски и ми стана многу интересно. Па, нема друго што да ви кажам. Уште еднаш многу ви благодарам. Па се гледаме во наредното видео.